Денеска имаме големо задоволство за време на големите културни манифестации и траењето на Струмица Open фестивалот и неговата кулминација, да имаме посета од општина Стара Пазова од Република Србија, која што со потпишувањето на чинот на воспоставување на посебна соработка помеѓу нашите две општини, навистина отвараме една нова можност за граѓаните на Струмица, но секако и на граѓаните за Стара Пазова, со традиционално пријателска Србија да воспоставиме уште подобри односи помеѓу нашите два народи, а секако помеѓу два значајни региони. Се работи за општина која што важи за една од поразвиените во Србија, кое што општина Струмица исто така може доста да научи, посебно во делот на привлекувањето на странските инвестиции, но од сите области во секојдневниот живот на граѓаните се отвараат одлични прозорци за убава соработка од полето на спортот, од полето на културата, образованието, еден значаен огромен сегмент од делот на земјоделието и економијата генерално, но секако и сите преостанати области. Денеска е присутен градоначалникот на Стара Пазова заедно со нас и неговите соработници, кои што покрај овие воспоставување на соработки моменти, ќе имаме можност заедно да ја проследиме вечерашната цела манифестација во делот на нашиот фестивал, а се надеваме дека навистина после тоа сите и општествени и приватни институции ќе тргнат по патот на договорот кој што денеска го потпишавме, за да ја унапредиме соработката буквално на сите полиња. Секако, нашите струмички производи се присутни по цела Србија, така и тоа е во Стара Пазова. Се надеваме дека тоа ќе го унапреди пред се делот и на трговијата и генерално на економската соработка, но и отвараме и нашата Струмица, секако за, од друга страна, за приемчивост на производите кои што доаѓаат од Србија, а секако и од Стара Пазова. Се надеваме дека целото тоа ќе даде позитивен одек за нови економски и пред се општествени перспективи на граѓаните на двете општини. Isto tako kao i moj prijatelj, ja sam veoma zadovoljan i srećan, evo, da se nalazim u Strumici iz razloga što dva bratska, prijateljska naroda i treba da sarađuju. Evo, mi smo možda i na početku saradnje, ali možda i među prvim gradovima i opštinama koje se odlučuju na ovakav jedan korak, što je jako važno, kažem, za građane i jedne i druge opštine, i Strumice i Stare Pazove. Stara Pazova je privredno razvijena opština i sigurno da će preduzetnici i privrednici Strumice i Stare Pazove naći u ovim sredinama jedni kod drugih interes da sarađuju. Mi ćemo na tome raditi i isto tako i unapređenju u saradnji u sportu, kulturi, što je isto tako jako važno za sve narode, pogotovo za naša dva naroda koja su ovako jako bliska i bratska, kako bih, ovaj, rekao. Nadam se da ćemo u perspektivi se često sretati i viđati. Ovo su danas dani Strumice i mi smo veoma srećni, eto, da se nalazimo u jednoj ovako svečarskoj atmosferi, da će biti lepih događaja i da ćemo vidjeti sve ono što krasi ovaj grad. Pozvaćemo, naravno, u goste naše prijatelje sada što pre je moguće i kod nas, pa da, eto, i oni se upoznaju sa tamo onim što se dešava na teritoriji naše opštine. Hvala.